Dobar večer, početavani gledači, nov den, nova zaspi ako možeš, so Dragan Milosavljević i Goran Momirovski. Nova tema pred nas, moram da vi priznam, so temite na istina šetame na okolu v posledno vreme i so Goran, iako sme može i malko mrziljivi, ili evo kad zboramo sobstveno ime, iako su malko mrziljiv, mi se čini deka poleka влегуваме во фаза кога можеме слободно да направиме и по 2-3 докторски дисертации кои што во последно време прилично лесно се добиваат. Се шегувам, се разбирам, меѓутоа навистина се обидуваме колку е можно поширок дијапазон да ви понудиме во нашите емисии со оглед на важноста на сите теми кои што ги нудиме. Вечер разговараме со еден многу интересен гостин, се работи за господинот Јордан Ристовски. Добра вечер. Добра вечер. Човек кој што е тешко да се опише во неколку реченици, да се објасни во неколку реченици, господин кој што во Македонија во последниве 30 на 40 години се наоѓа на разни позиции, на разни места, поврзани и со МВР, и со обштествените, економските збиднувања во државата, своевремено и градоначалник. Навистина, човек кој што многу знае и човек кој што може би и со личниот пример ќе допринесе за оваа емисија малку повеќе да разбереме и ние, а и вие околу главната рак рана во државата, тоа е корупцијата. Корупцијата како феномен, и тоа сега го прочитав уште во Југославија, се разбира, во поранешна Југославија постоела, меѓутоа тогаш од веројатно идеолошки причини се уште не била толку сериозно сваќена, се сметала за облик на криминал кој што директно не влијае на економскиот живот во државата, што е навистина чудно со оглед на искуството што го имаме денеска, меѓутоа очигледно во тоа време така се размислувало. Од почетокот на 90-тите години работите се менуваат и корупцијата станува многу јасна и видлива форма на криминал со која што се соочуваме се повеќе и повеќе. Ја чинам дека е во третата деценија од 21-виот век, таа го достигнува и својот климакс. Во право ли сум, господин Ристовски? Апсолутно сте во право. Така е. Меѓутоа, во бившиот систем, таму имаше повеќе контролни механизми, така да тешко можеше таа корупција, но нешто малку, ако може веднаш да ви кажам на почетокот, ме подсетивте на сегашната антикорупцијска комисија со нешто слично што постоеше во тогашниот систем. Тоа беше обштествен правобранител на самоуправувањето, кај што покрај правниците беа именувани и економисти, а меѓу првите бев јас. Така да гледав како крадат, а јас пишував укажување, е, немојте да крадете. Така да немавме некои ефикасни механизми, да речеме, да спречиме тоа, но некако сличността ја гледам со сега антикорупцијската комисија, нели таа доста беше активна, и не можеме да, само кратко, не можеме да и најдеме можеби некоја мана, но има мана во законот затоа што таа нема надлежности. Да. Поднесува јавна представки и потоа тие завршуваат никаде. Епа тие укажувања беа порано во бившиот. Не, сега се кривични пријави, доаѓа до обвинителството и таму ми се чини дека само една кривична пријава е процесирана, втората е некаде меѓу истрага и кривична пријава. Но сакав само на почетокот да не ми дозволи да кажам дека вие сте еден од најдобрите примери за тоа како функционира македонската корупција. Вие сте биле на сите можни позиции во процесот на корупција, да кажам. Сте биле и човек што гони корупција, но сте биле и осуден и сте лежеле затвор за корупција. Така е. И потоа на крајот, вие сте единствениот ослободен од кривичното дело, утврдено дека сте лежеле затвор за ништо. Значи, сакам да кажам на нашите гледачи, за да знаат дека се овде гостин на нашава емисија, човек кој што навистина може изворно да зборува, се биле началник на СВР, на МВР и така натаму, така натаму. Ликвидатор на една огромна компанија во Македонија, која што е поврзана со корупција апсолутно последниве 30 години. Значи, сакам да кажам дека сте вие човекот кој што најдобро изворно на своја кожа сте почувствувале како функционира македонската корупција. Хајде да од каде да почнеме, не знам, сега многу работи има. Да почнеме од 90-тите години. Почнали со одветно битката против македонската корупција со формирањето на македонската независна држава.
И тоа, сега вака да ви кажам веднаш дека 90-та, односно 91-та година која е донесен новиот устав на самостојна Република Македонија, нормално во него беа дефинирани тие правци, но ја сакам прво нешто да соопштам во тој дел, па одиме брзо кон случајот. Знаете што, Данте корупцијата ја сместил во најдлабоките, во својата божествена комедија, ја сместил во најдлабоките кругови на дното. На пеколот. На пеколот, така. А Шекспир во своите дела, исто така, со сериозен приот и ја анализира корупцијата. Значи, постоела и тогаш. Американскиот устав. По формирањето на Соединените Американски држави има две постапки кои што, со кои што влијае, силно влијае во однос на корупцијата, кои имаат две постапки промовирано и внесено во самиот Американски устав, по кој што може само да се отповика председателот на државата. Дори, значи, тие создавали уште тогаш систем на вредности. Во Македонија системот на вредности се нарушува и во текот на приватизацијата, и подоцна од 98 до 2002, потоа од 2002 до 2006, 7, па потоа и од 2007 до 2016, 17 и навак. Значи, јас ќе ви изнесам практични случаеви, ќе видите дека тоа така е. Но јас сакам само да ви кажам дека додека корупцијата владее, и таа владе, односно владее со комплетните ресурси на државата, особено со економските. Под прашање, корупцијата владее со политиката, високата политика, или високата политика владее со корупцијата? Не, во политиката е инкорпорирана корупцијата, зашто корупцијата не може да екзистира нити да постои без помош на политичарите. Политичките власти, вие сами можете од конкретните примери да посогледате, особено од 98 наваму, па и предходно. Ајде да ве подсетам предходно, ајде дојде има историја за да одговориме поточно. Значи, вака, ако сеќавате на аферата ТАТ, тоа не беше ништо друго, не е огубење на средства на граѓаните. Поради кој што многумина извршија самоубиство, ако... Да, плюс тоа. Или го изгубија својот целосно, својот имот. И немаше екзистенција. А понатаму да ве подсетам, АСИБА. АСИБА она... МГ, да. Така, АСИБА МГ, нели мислевме дека ќе биде тоа Ауди 3. Класична лага. Класична лага во која што јас мора да врачам... Затворен за влезот на Ауди во Македонија. Да. Што клас... не се случи никога, што нико... разбира. Тоа е класична лага. Вие не знаете, значи, кое влијание има јавноста понекогаш за вистината. И вие многу допринесувате сега во таа борба против корупцијата. Сакате да кажете дека Бранко Црвенковски и Јане Милјовски во тоа време, сега покорен, да не го спомнуваме, ама Лазе Китановски, тој е покоен членови на тогашната влада, не лаже кога велеа дека Ауди ќе влезе во Македонија? Јас искрено да ви кажам, не знам, мислам дека така беше. Меѓутоа, нив ги лаже Пеце Дамески, кој е собственик на СИБА. Па, добре, затош... можете ви да излажете еден премиер. Бранко Црвенковски тогаш беше каподи, тути капи, не може така да го лажете него. Така е, се согласувам. Да, ама неговиот шура беше во работен однос кај Пеце Дамески. А ќерките на некој друг исто функционер беа исто кај Пеце Дамески. Брат ми мојот роден, сега за жал покоен, беше кум со него, така да добро го знам. И од позиција на директор на осигурителна компанија враќав кредити на место АСИБА. И тамо разбрав дека јас овие кредити ги дава, ги враќам поради гаранцијата што е издадена од Зоил Македонија тогаш, да не ги споменувам имената, се покони двата директора, во кој што собственикот на АСИБА, кој што и сега покоен, нека му е лесна земја. Да, добро се ми. Така, значи, тој доаѓа со голем политичар, во кој што не му даваат моите генерални директори гаранција од 2,7 милиони евра. Овај марки. И не е само Зоил Македонија. Комерцијална банка 7 милиони. Сега кој ќе гледа, да, мисля, да не само крат. Компанија, ќе ве замолам. Ајде, не, само... ворете. Тоа е, значи, ова е нешто не... случило пред 30 години. Феноменот тобе... е дека, не, не, дека не, ние сме мислеле дека Ауди е тука пред вратата, не, а всушност, не, не. А всушност немало врска. По истрагите потоа што ги направив лично, за да видам, оти бев така заинтересиран, кога отидов во Германија, оти тамо имам сестра, зет, моите наши роднини, тие се смеа, кој е тоа, бе? И испадна дека тој од Загреб ги влечел сите аута испрема Загреб. И накрајот не ги плаќа и паднаа сите гаранции од 27 милиони марки.
Така е таа вистина, само бидејќи ден денеска многу ми велат во приватни разговори, ех тогаш да влезеше Ауди во Македонија, ќе смениеше се. И јас лично така мислам, ама извикува сега дека нема. Ма ви тврдам, ако сакате поединости, мислам не се пикантери, само не знам дали имаме време. Не, сега гаранте, сега дајде да видиме. Ова е добар пример, добар пример. Слушајте, он има продадено од тие коли. Иначе еве кого има да не кажам сега дадено коли така, репрезентација да ја речам јас. Од министер за внатрешни работи до директор. Тоа беше Љубомир Фрчковски. Па не Јордан сигурно, Фрчковски. Да. Да. Факт, ма јас ќе ви кажам, ја ги имам доказите. Затоа што јас како директор на осигурителната компанија во тоа филијала, абе дневно пуштам по 200.000 марки, немаа пари, бевме блокирани. Затоа што гаранцијата се активираше. Едино што ТТК банка само џобе му зел контра гаранција коли и ги ставил, и така се исплати тој. Но да се вратиме понатаму. Ајде да одиме 98-ма. Џобе Григорије Головски, последниот македонски премиер во комунизмот, за тие што не знаат, нели? Така. Председател на извршен совет, тоа се вика. Председател на извршен совет, така е. Ајде сега 98-ма, 2002-а. Нели, 2002-а ќе видите пак такви афери. И тоа тука имате Окта, тука ја имате Македонска банка, тука имате Македонија табак, и тутунот, и производството, и прометот со тутунски производи. И ке видите дека... И само уште одиме понатака. Да одиме сега понатака од 2002 до 2006-2007. Че го видите Евана. И има уште неколку случаеви. И сегашните случаеви, да речеме, со Боки 13, као на 1 ТВ и така натаму. Е, сега заедничките елементи кои се на таа корупција. Секогаш блиските врски со политиката. Ако за тат биле, пример, Јанко Петко Станко, тогаш се знае кој е се. Министри за финанси, гувернери, заменици гувернери, помошници министри. Во 98-2002 се знае кој е на врвот на власта и неговите блиски роднини. 2002-2008 пак ви е истото. 98-92 Лјупче Георгиевски. Даде, па тоа се неговото семејство на во тутунска индустрија, во Македонска банка, со Окта, примерот со Телеком и така натаму. Така да тоа е факт, тоа не можете вие, знаете, понекогаш корупцијата се одвива во темна зона. Меѓутоа имате друг знак. Таа едно време ќе излезе на површина. Излегува. Самата излегува затоа што тој што има многу пари... Излегува, но Ристовски не се санкционира. Окта два пати ја спомнавте. Така. Тогаш беше подпишан договор Лјупче Георгиевски со 500.000 тони нафта годишно, а ние трошевме 200.000. Сега бројките плюс-минус. Така. Па дисли имаме штета и сега никој, на буџет. Лјупче Георгиевски никогаш не одговарал на темата. Е, па видите, он е патриот. Ама он е декларативен патриот. Патриот е економски патриот. За мен е најдобриот патриот на оваа држава. Господин Горан, како што сега морам вас да ве пофалам, оти први ја отварате ова тема. Не, немојте сега. Ај, не фалам, сме ај. Не за фалење. Еве, готово. Не сме навикнати за фалење. Ние само ако не напаѓате, може. Најдобро така. А, да, може, може. Може да ме нападнам како Српска телевизија. А, тоа се. Просто може. Просрпска, може, може. Да. Затоа што не може никој. Не само да кажеме што е работата, дел од нашите дечи не знаат, а нас ама немаме намера. Лјупче Георгиевски постојано не напаѓа на оваа тема, вие се шегувате, тоа сакав да кажам, така, да знаат така, луѓето да не да биде јасно. Лјупче Георгиевски не проскрибира како просрпска телевизија. Еден факт не може да се одбегне, тоа е 5-60 години заедно живење со српскиот, со албанскиот, со бошњачкиот, со словенскиот, не можеме ние. Знаете како, не е проблем да не обвинува за било што. Добре. Проблемот е што овде работат луѓе што имаат црско 2000... потекло да, и малку, знаете, малку е не човечки да вие без никакви аргументи, а повикуване овде Лјупче Георгиевски, само да кажеме, во емисија го спомнавме сега неколку пати, повикуване да дојде одбиваше. Со Лјупче Балковски, јас борев, значи ке ме бара, не се јави. Значи да кажеме за луѓето да нечат утре, не го викате, не сме го викале, не сакаше да дојде. Со човекот во Делчево, каде што неговите два сина работат, Лјупче Георгиевски, значи, извинете, морам да искористам приликава. Човекот контакт преку кој што се доаѓа Лјупче Георгиевски, нема го спомнувам името сега, и преку него контактираме во два наврати, не сакаше да дојде. Значи, добро. И сега веќе не знаеме ни дали треба да дојде. Сега имаме право, сакам да кажам целосно да го анализираме тоа што го работил Лјупче Георгиевски. Да имаме сите право, останат. Само да ви кажам дека вака ние како сакате да вртиме, ние од 1998 година до 2002 ние сме имале премиер кој има бугарско државјанство и тоа не можеме да го негираме. Зошто он го негира? Не го негира, он не го ни потврдува, него, ама тоа е факт.
E сега, знаете што, јас сум патриот. И чека бе, чекај, тоа лесно со ВМРО да се злоупотреби како патриот, ама вамо од економски аспект кој ќе проанализираме. Знаете како, во Македонија нема законска пречка да имате двојно државјанство и бугарство. Не, не, не спорам јас. Јас велам, не, не спорам јас. Суштината на проблемот овде е да вие подпишете договор за 500.000 увоз во Македонија, а има и потреба државата од половина од тоа. Ајде да ме потсетам на меѓународната кризна група која и никој никош да не одговара. И со меѓународната кризна група која што покажува дека некој или да ќе ја цитирам неа, ми се чини дека тогаш беше Едвард Джозеф дојден од за таа работа, така да таму во тој извештај многу јасно стои кој стои зад евеве. Така да кој стои зад продажбата на Иго и самиот, бидејќи тој не е мал стручник, малку поголем стручник. За Едвард Джозеф зборувате, така? Да, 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 за Едвард Джозеф зборувам, за неговиот извештај за 2002 година, кај што многу јасно пишува дека за Окта некој што бил ступиден, со ступиден ум, да се направи таква продажба. По некој пишувам, јасно го пишува. Еве го документот. Еве го, можете да го сликате. Но повторно, Ристоцки, да. Квалификацијата ступиден е една работа. Во политиката се е можно, во извештаите се е можно. Не е можно, ама во извештаите мора да има друга доказ. Работа е криминален ум кој што направил криминал и тој криминал не е санкциониран. Не, не, така е. Браво. Видите да ви кажам, него прочитав и тоа е криминален, зашто јас сакам за дотичниот господин, кого морам да ви признаам. Неколку пати го имам лично покането преку неговиот Facebook, преку Facebook. Љупчо Георгиевски зборува. Да, за Љупчо Георгиевски. На покана со мене на ТВ Дуел на телевизија која он ќе ја одбере. За темата Македонија табак. Затоа што иницијативата за моје притварање, затварање и компрометирање потекнува од него, затоа што нема му беа засегнати неговите лични интереси кои беа сокриени како посредни интереси во крадењето на капиталот на државата кој се наоѓаше во Македонија табак 2000. Ова е многу сериозно обвинување. Ма ја ви тврдам дека е гарант така, ве молам. Само да кажам дека вие лежевте во затвор за тоа што вративте имот на државата. И тоа ќе ви кажам и како. Ако ми дозволите се да тргнеме во тој дел. Но јас како ние 4 месеци се договараме за ова интервју, се излегува сосема нови работи, ма толку многу работи што вие ги знаете да сум на место на Личо Ѓурѓевски малку би се загрижил. Ако... Јас сега го повикувам да се јави или вечер или нека одбере телевизија, еве БНТ, бугарската. Јас таму му доаѓам нему, немам гајле во Бугарија. Добро, во ред. Господин Драган. Легитимно, легитимно. Ма знаете што? Слушате да ви објаснам нешто. Јас имам уште докази како џокери. Не мора БНТ, може овде да дојде Личо Ѓурѓевски. Не знам дали, али не, па јас 5 пати го барам и преку и не преку Балковски. Не знам дали заслужува да го викнеме веќе после такви навреди, нечесни навреди, не знам дали заслужува, јас ама... и преку Балковски кого лично го почитувам, сум му се обратил и дури барав преку да речем мој пријател, ајде сега јас спиев на неговиот кревет потоа во притвор. Ај интервенирај да дојде. Вика, бевте во притвор, спиевте на креветот на пријателот на Балковски. Да, ако добро ве разбрав за да... На Заев. На Заев, пријателот. Аха. Заев. А со Заев? Па да, бе, да. Случај, па тоа ти е животот. Ја не можем тоа да го креирам. Може да го креира само космосот. Не можете вие да го креирате. Но тоа е тоа што да правиме се. И тоа јас и он сме си пријатели, без разлика. А, јас го замолив, дај, молим те, сега да не го злоупотребувам. И така натаму, дај бе види тамо да седне со мене, дај вистината за Македонија табак, ало, он од мене нема се спаси. Кога јас би починал утре, тој треба да разбира дека мојот гроб и у космос, јас ке се борам со него. Дали разбира дека мора вистината да излезе на виделина? Значи, барате од заем да ве поврзе со Лјупчо Ѓурѓевски, за да вели, се расчисти Македонија табак случајот. Така, и он мели, вели вака, слушај, другар, тимар, вели вака. Дела затворските пријателства се најцврсти. Па да. Како војничките, да. Да, да, да. Па не, немаш Драгане, таму мораш да бидеш. Јас кога ви кажувам некои пикантери меѓу мене и Љубе, Љубе Бошковски, зборуваме за него. Па заедно. Вели Ранковски, само тој беше, тој се одлепи од нас. Не, не сакаше. И така натаму, но добро, само да ви завршам ова, значи бев информиран и од некои други извори дека за жал, мене ми е жал,
ако е тоа било така за неговото дете, дека не било со здравето нешто и дека од тие причини молим те Јордан. Не мешаме сега. Не мешам, само кажувам вистина. Не, коректно од ваша страна, да. Мене ми е жал сакам доздрави тоа дете, што ми е дете до мене види. Добро, да не посакувам детето, му посакувам огромна среќа и било што, но татко му негов мора, сака и после оваа емисија кога сака мора да се појави. Нема да знаете зошто? Видите што е една работа. Вака како настапувате, тешко да ќе се појави. Верите дека имате сериозни докази? Имам. Добро, не знам дали влеземе во суштината на нешто вака. Да. Добро, ова ви е сосема точна забелешка. Значи, вашиот случај се влече за тие што не знаат, верувам дека особено помладите не се сеќаваат убаво повеќе од 15-ти на години. Па да, 2009-та. Да. Добро, не е 15, сега, 11. Вкупно. Вака, јас сум осуден, само да ви објаснам. Значи, што се случува? Значи, постои државен нива, постои огромна кражба во Македонија табак. Огромна, значи... Едно од најбогатите македонски компании, предходно. Најбогати, убедливо со најбогат бизнес. Познатиот Данчо Шутурков, Шутурков, така е. Видите, тој бил за бизнес алфа и омега. Тука, господин Горан, господин Драган, вие кога ви прочувате неговите дела во економијата, ке се фатите за глава што е тоа. Тој бил ум. Па види што создал. Добро, има и контроверзни тамо ситуации. Не, приказки од малица, мали деца. Така, чекай, не е точно. Чекай. Јас сум бил на страната на прогонот. Пока сум дошел во бизнисот, сум видел дека кај сум сгрешил. Ба во бизнисот, господин Драган, господин Горан, имате и непишани правила. Што не ќе сега ја за јавност да ги кажам, но така е животот ветера. Добро, што... ако се законски, тоа ми е зборот, сега правилата си се вред. Има и непишани. Па што мислите дека оној Трансмет сам тоа дозволил да ако некој не му понудил да земе процент? Ма немојте. И се бил крив тој, па ја богати. Хајде да не, да не одиме, да се вратиме. Да не се, да се вратиме. Значи, јас ви не ви тврдам, него доказате. Именува сте за ликвидатор на Македонија Табак во 2006 година. Да, со заклучок на владата, а потоа назначен од страна на Основниот суд во Штип, по предлог на јавниот правобранител, и со решение на Основниот суд во Штип, сум назначен за ликвидатор на МТДО Штип. Тоа е слично на стечен управник прилика, или? Па да, слично е. Само што, знаете што, јас имам и лиценца и за стечен управник, но ликвидатор е постапката се одвива согласно Законот за трговски друштва, а вамо е лек специјалист закон за стечај, кај што морате. И тамо е судската, пазите, ликвидацијата е постапка која се одвива во самото друштво, односно може да биде иницирана, може и стечајот, меѓутоа стечената постапка е судска постапка. Таа ви се одвива под контрола на судот. Значи, ликвидацијата е нешто друго. Не, малку поинако е, меѓутоа во основа се многу слично. Да, именувани сте владата на СДСМ, така? Да, заклучок. Со заклучок, да, да предложи... Доаѓа, не во октомври, во септември, некаде доаѓа ВМРО на власт. А до, значи, изборите се некаде... Сега не ми текнува и мене, поминале доста години, 17 години, но половина година, да речеме, владееше СДСМ, владата на Бучковски да. И Шекеринска, потоа презема ВМРО ДПМН. Да, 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 од октомври, чинам дека беше од... Така е. Така е, и јас сум се уште на таа позиција на која што сум и јас. Во тој период, значи, се случуваат следни работи. Како да почнам? Многу работи. Па не, сега како да почнам, водиме јасен за гледачите, најјасен. Обидете се со наједноставни зборови. Да, да, да. Македонија Табак е во чија собственост? Чекайте, Македонија Табак во тогаш собственост која сум ја назначен за ликвидатор, е собственост на две бугарски фирми. Дојл Бугармакс, кај што е управител Ѓорѓи Терендафил од сега декларираниот, и Дојл Тивамекс, кај што е Дочо Димитров Дочо. Чекайте. Само не да како... кажем, Терендафилов е тој. Министер, ово се извинувам, портпарол. Тој е тој. Портпарол на владата на Љупчо Георгиевски од 1998-2002 година. Така е, така е. Мислам... Дали беше на владата и на Министерство за одбрана? Да, да, портпарол беше, да. Сега се декларира како бугарин, тоа е негово право, тоа не се мешаме. И тоа е врската, ја гледаме тука, Булгармакс е бугарска компанија. Не, таа има седиште во Делчево, ама незин основач е Тивамекс, бугарската компанија. Знаете зошто го затвараат кругот? И ќе кажам како. Мајка и ќерка фирма класика. Така. Знаете што, за финансискиот имотен криминал. Морате да примените форензика многу слична како во ДНК. Само што овде треба да се има искуство, многу знаење и многу упорност. Најчесто оние кои што се бават со финансиско имотниот криминал, вас како истражител сакаат да ве изморат и да дојдете до едно ниво и да запрете.
тоа ми е едната психолошка компонента вградена и пресметена во тоа што го прават. Не е ова криминалот, да речеме, кој се појавува на улица, тепачки, кражби, е овој немил случај и така натаму и така. Ова е сериозна работа. Многу по-софистицирана. Да секој ви кажам. Така да, е тукаш, видите, неговите роднини, кои се на Лјупчо Георгиевски, кои се тогаш назначени како управители или директор, раководен тим. Роднини на Лјупчо Георгиевски? Па Стефче Коцески е брат на Весна Таковска, која снаа на Лјупчо Георгиевски, снаа на Снежана Георгиевска за брат. И што е сега? Осе, значи, прилично близки роднини. Прилично близки, ептен близки. Па Снежана Георгиевска некој пат и тука се искрено да ви кажам, јас кој ги отварав лаптоповите во Македонија тавах после, верувајте, тоа немам средна тоа живот. Морам да ви кажам ова. Значи, наоѓав одлуки на влада. Само не се подпишани од Лјупчо Георгиевски, ама готово, викам, што е ова, влада ли било или што било? Тука, навистина, до таму. Во тој дел да не зборувам за другите работи, јас само ке зборувам за имотот. Они утврдуваат дека еден дел од дел во нударата зграда, која има три блока, А, Б и С, не е влезен во приватизација. И предходно... И дека се уште државен имот. Да, државен, чим не е влезен во приватизација, тој е државен имот. Да, прецизирам само, да. Е, сега, меѓутоа, тој не е откриен од никого. Јас мислам дека... Кој не е откриен од никого? Не, стои во евиденцијата? Не, во и поседовниот листви стои површина приватизирана толку. А ова зграда не? Не. Ова стои дека е приватизирана. Дека во тие 10.814. Е, сега, моето откривање беше следно. Вака од око, чрез чека ве овде повеќе, има од 7.500. Јас се вратив на назад во 95-96 година во приватизацијата Штур, кога ја правил, и видиш што им направил он на властите. Тој пријавил 7.500 метри квадратни во приватизација, а не 10.814. Не, има такви имоти доста да издржават. Знаете зашто? Зашто тога се двоеш од платите на вработените, ба да се плаќа приватизацијата. И аз мислим, тоа му било главниот мотив нему. И овие 2814 метри остануваат неприватизирани. Во откриете, дали ја се врати во 95-96-та, значи гњуре во документација да сработим, да видам зашто е тоа така. И открив дека е тоа на државата. И тогаш веќе знаев дека ова го крадат. Затоа што се спроведува врз АД-то, стечај, АД Македонија Табак, и само тој фиктивен стечај се пренесува, значи, целиот имот во Македонија Табак 2000, да ме разберат гледачите, иначе стручно тоа се вика, не се менуваат позициите од имот капитален вид. Тие само се трансформираат од АД во Македонија Табак 2000. И таму главен собственик станува АД. Со структура на капитал 31,96 државата, остајатото се акционерите. И фондот за пион 5,7. Толку. Значи, сакам да ви кажам, стручно, нема промена, меѓутоа има само во позициите сметководствено прикажано, а во собствеността нема. Сега, значи, стечајот се спроведува само врз обврските на АД-то, направени пред се од Шутурков. И тоа се во банките. Долгови да зборуваме. Обврски кои зборувате, за долгови зборуваме. Така. Во банките се тоа кредити, кои во основа каматите овој ги платило. Јас ги гледав, чудо. Меѓу кои оваа зграда клучна беше дадена и под хипотека на Комерцијална банка, па настана кавга меѓу мене и Хари Костов. Тогаш и така натаму е уште причина. Јас му веќе ти ја земам зградата затоа што ти не можеш да земаш 10.314 метри, затоа што ти си укнижил, односно си зел во хипотека 7.500, а не еве ти ја тебе, не мене, затоа што еве што пишува во приватизацијата. Ти си можел толку да земаш. Би треба доказ, кој ти надам доказ, јас повикав една ревизорска куќа. Тоа така по законот е. И се утврди дека навистина овој дел не е влезен во приватизацијата. Значи, тоа се претходни активности. Сега, фактичката ситуација состојба покажуваше следна. Во судот во Штип, значи, како собственици на целиот имот на Македонија Табак 2000 сега, е собственик Тивамекс и Булгармакс. Едната македонска компанија од дел, че од другата бугарска компанија? Ама, основач на таа македонска компанија од дел и бугарскава. И тука се затвор... блиски луѓе на Лјупчо Георгиевски. Негови. Ама знаете што, зошто е тоа така? Затоа што они под предпоставка ако дојде Горан или Драган да истражува, ќе дојде само до Тивамекс, ама ќе го остави Булгармакс. Па Булгармакс може да те гони, ама ако влезеш во суштината, па видиш дека ово е син на ово е тогаш. Рисуски, како дошло трансферот од АД Македонија Табак на МТ
Добро. Да. Се пренесу. А, да. Чекајте само. Како дошло да овие две компании станат собственици на една од најголемите македонски компании предходно? Сега. Добро ме подсетивте. Ако може само да се па малку доказ... малку а? Не знам дали може, мислам дека не може на ете ја таа шематски една, приказ една шема сложена е прилично наши гледачи не ги подценуваат, нема да ги разберат. Јас 10 дена го гледав ова, не можев да го дајте. Разберам прилика пластично вака да го објаснам. Еве вака, значи АД Македонија Табак е постоечка фирма која до тогаш екзистира на пазарот и во правниот промет на Македонија. Од неа кога доаѓа Лјупчо Георгиевски за да се спасат. За да се спасат. Ова е прв шематски приказ во како да ви кажам, во е ова е ДНК систем во финансиско имотно истражување. Ова ви е. Како што е ДНК за крвна група, другите елементи во форензиката во овие другите случаи, така и ова. Ова е точно направено и ова е прв случај шематски приказ изработен во 2006 година од моја страна. Немал друг. Јас ова сум го научил во Соединените Американски држави. И така натаму. АД Македонија Табак, значи од АД Македонија се формира Македонија Табак 2000. Од значи целиот имот, ама без дозвола на акционерите. Овде нема ни дозвола ни на РМ, иако е Лјупчо Георгиевски на владата, тој можел да им даде согласност, ама не може акционерите други 62-40 физички лица се, етие не ти даваат. Ама они без да знаат они си го префрлиле имотот и се оставаат празна школка АД Македонија Табак. Како без како е тоа регистрирано во судот без потврда од собствениците дека може да се случи тоа. Браво. Тоа е судик да не ве кажам. Е па ете го, значи ете го моментот како почнува криминалот на патриотот. Да го речам извините вака. Ете го. Значи ако бев јас премиер или вие, чекаме како го е, сосема логично прашање. Да, поминато е во судот и замижано е. Па јас ако ви кажам дека фирмава на крај ова Бугарија Тивамекс не постои. А во судот во Штипе запишана, што ќе кажете ви? Како тоа не постои? Така многу го. Запишана е во суд во Штип, фирма од Бугарија која што не постои. Во Бугарија не постои. Ова е кривично дело за кое што уште не е застарено ова што го зборувате вие сега. Застарено. Ма јас тогаш да ви кажам еве како беше. Внимавајте кога истражувате нешто, значи само сакам да ви кажам ова е прв метод, ја морам да ви се пофалам ова. Иначе многу се фалат. Има мој пријател те закон те едно те друго слушај. Дај, може ли некој од вас да се пофали со нешто, да вратил имот на државата, да отешел у затвор, машки, да издржал и да се вратил и да го на суд докаже дека е затворен поради имот. Ова е многу интересен момент, само дали сега да го отвориме или чекайте, да продолжиме прво со трансформацијата. Не, јас морам да ви кажам, јас сум горд на себе сега. И моите деца сум ги замолил, и мојата сопруга, која најмногу патеа покрај мене, да бидат горди, и они се горди. Затоа што јас вратив имот на државата. И за тоа сум у затвор, ќе ви покажам јас од докази, нема лага. И сега не пишува во пресудата, те затвараме за имотот. Не, не. Пишува, те затвараме поради пресудата 407. Затоа што си продал акции кои биле собственост на РМ. За да после испадне, затоа кој кажува, грешка правите, ало. Но добро, ќе дојдеме до тој момент. Само да вака... кажам, еве, да тоа ќе дојдеме посебно. Значи, и само да ви докажам. Значи, што во Бугарија не постои. Не постои. Тоа е значи, тивам. На магичен начин, две фирми, блиски на Лјупчо Георгиевски луѓе, да. Сануваат собственици на една од најголемите македонски компании предходно. Така е. Едната од тие компании во Бугарија наводно регистрирана, но ја нема во регистрот на ја нема правни субјекти. Како што е декларирана во судот во Штип. Кој е судијата во Штип што го донесе решението, се знае ли? Да. Ако е жив и здрав човекот. Да, Лилина Јанкова стои и дека е во тој период председател на судот, Никол Челазаров, шефот на кабинет на подоцна на Михајло Мајански, па настанала кавга меѓу нив. Јас сум дошол после тоа од Бугарија, кога го открив доказот. Ајде сега да ви кажам. А како бевте во Бугарија да го откриете тоа? Бевте во Бугарија? Да, лично. За да утврдите дали таму има фирма? Да. Вака, искрен да ви бидам, се знаете, при оперативно, како да ви кажам, постапување, човек мора да има знаење. Јас искрено да ви кажам, почитувам еден човек што често пајате се појавува сега на позиција на пензионер како ја. Овај по тие истраги и навистина го ценам, тоа е него да погодам, Љубомир Ѓучевски. Па тука сте. Дај Боже на бинго да добиете вака. Тој низ него низ крвта му тече тоа полициско. Тоа ја никогаш не би се ја да имам 100 деца едно во МВР не дава. Што да правам? Јасно. Не. Само да ви кажам, значи пред истрагите тогаш мене ми стана јасно. А, чекај. И беше искрен да ви кажам, за мене интелектуален предизвик да го откријам тоа, да го разкријам и да останам докази. Имавме со. Го правите уште, не сте во затвор, не сте обвинети. Не, предходно. Да. Да не мислите дека сте го правеле за самите за се спасувате. Тоа ми беше зборот. Ама како?
Да, го правите од влога на ликвидатор, кој што има обврска практично цена. Не, не, нема обврска спрема законот за трговски друштва. Тоа мене не ми е обврска. Мене ми е обврска да ги намерим доверителите. Јас имам налог од државата за 31,9% да штитам капитал. Така. А немам за друг нов да откривам капитал. И но, извинете. Но вас ви работел носот условно така. Кажано и решавате да влезете во пекарот. Епа мајка ми Дара е почината таму од кај што потекнувам јас. Не е во Бугарија да одам таму да барам докази за фирмава дека не постои. Ама претходно знам. Е сега да ви кажам како сум знаел, првпат ќе ви кажам. Кога бев на во Америка, самите американци ме однесува, не јас дека сум барал. И тамо на тие тестови така натаму да не кажувам убедливо. Па ја викам ние економетриски модели во бивша Југославија ги сочувавме, ти вика што? Како што? Па ние ова го уче бебе. Економетрија, наука која што сега е многу модерна. Да. Е, наука, така, ајде да не објаснуваме. Да, да, да. Е, така, и така натаму. Економски и индикатори, показатели браво, се ставаат во една шема и од тоа се вадат некакви модели. Е, статистика, економетрија, да, математика и доаѓаш точно тука. И може да се измери корупцијата. И незиното влијание врз GDP, врз бруто домашниот производ. Не е само тоа дека, и не само врз бруто домашниот, врз инвестициите. Ке зборуваме после и за Бехтеленка, ако заборавам, подсетите ме да ви кажам како тоа влијание има на бруто, зашто знаете што со домашната... Мора да притискам, господине... Ајде, идеме, идеме, да, ајде. Мора да притискам, ке се фатиме во ситуација да немаме време да објасниме. Да, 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 кратко, кратко, е, најкратко се што да можам. Значи, како сум знаел. Епа, знаете што кои ќе испоите елементите во таа форензика имотна и ова економетрија, тоа ви покажува стрелкава. Самото вие се ве води раката. Така. Само треба да знаете што да барате. И вие пристигнувате во Бугарија? Еве не, претходно имаме погрешно во Бугарија ве води. Чекате, не, не, не ме води, точно ме води. Претходно имаме средба во МВР. Сега не ги именувам луѓето, но добив поддршка тогаш од директорот на Бирото за јавна безбедност. Јас бев сам од едната страна, он беше начело, на другата страна му беа да не ги споменувам инспектори. И јас им кажувам дека ова вака е. Они викаат, не, не, ти не знаеш, ние знаеме, добро бе, вие знаете, како знаете вие, е па види, во судот е регистрирано. Па што има врска кој е судот? Па ти за, за тебе што е суд? Ништо. Ама баш ништо, Горане, Драган. Секе ви кажам, јас судот го почитувам. Не дека јас не го почитувам. Јас сакам да верувам во него. Не, не, но не е ваков суд. И не таков, како тогаш. Не е проблемот. Значи, јас ако не знаев дека овој во Бугарија не постои, немаше да не му верувам на судот. Ама имав само информација, немав доказ. Значи, битно беше за да се обезбеди доказот. Така да тука добив поддршка, морам да ви речам од директорот на Бирото за јавна безбедност. Иначе, со другите колеги мои бивши началници, не најдов разбирање. Дори бев ми во судир, затоа што они повеќе знаели дека треба се запре со решението во суд дека оваа фирма е запишана на собственик, тука дека не смеам да чепкам. А не. Не, а фирмата не постои? Па не постои. Ја знам, ама немам доказ. Ја знам. Имам извор, но знам дека тамо фирмата не постои. И ќе ви докажам дека не постои. Ево го доказот, ќе го видите. Како го обезбедите доказот? Заминувам јас сам во Бугарија. Не со еден пријател кој што за која гледа емисијава ќе се смее. И со него одиме за Бугарија. Имаме средба во родина хотел. Со еден висок бугарски функционер, кој барав заштита и му кажав зашто сум дојден. Од проста причина што, знаејќи за бугарското државјанство на господинот Лјупчо Георгиевски, и аз да сум извесителна служба на Бугарија, не ви го давам. Не ви го давам. Се искрен, логиката на нештото нема да ви давам ни една понатак. Меѓутоа, понекогаш кога ќе работите, ако систематизирате, ќе дојдете до успех. Тоа ви гарантирам. И вели вака, 24 часа ти давам гаранција. После тоа, малку викам. А четврток на вечер. И ние са бајлето тргнуваме за Стара Загора, од хотел родина, на 11 кат бе сме сместени. И стигнуваме во судот во Стара Загора. На прв пат во Стара Загора, судот на висте не е на ум. Тамо е седиштото наводно на фирмата? На тамо е. И сега јас се представувам кој сум, што сум и гледам дека ме очекуваат. А, добро. Ја реков сега му викам на пријател, блаже ако... Ај, тој ќе знае више. Блаже ако ме нема 40 минути, колата и бегај. Тој, бегај, викам. И така натам, добро. Јас влегувам тамо, плаќам тоа што треба, вие сте ордан. Да, јас сум.
Е, добро, и треба да се оди. Одам по ходници од оздола под, и доаѓам точно до канцеларијава кај што треба да вршам увид. Таму една многу шармантна бугарка. Добар ден, вие сте, тие, вие сте, вика, со джипот? Да, црниот джип, да. БМВ, да. А ние отидовме да ви кажам со стара кола, произведена, 1900, од службена од Македонија Табак, Тойота, како беше, Лансер. Стара кола. Случајно. И таа ми вика, вие сте со тоа? Да. Е, добре, и ми ги носи документите, како што ми ги носи пред мене, класирот се отвара, таа веќе знае зашто сум, претходно разговараме на телефон, и јас гледам документот, аха, Тивамекс 1, значи има број, 1. Ова важи, ова Тивамекс не важи, Горан. А бројката 1, значи се работи за друго друштво, не за тоа. И она како што се врти по другиот класер, искрен да ви кажам, јас само иницијативно го земам документот, го вадам од класерот и го ставам джеп. Доека она се врати, ја го затворив, успеав во тоа, зашто онда мислеше дека го видов и доволно и другиот. И другиот, како се викал, предходно. Предходно, во периодот, кога тој се јавува како купец на овој удел на Македонија Табак 2000, која го продава, без пари. Без пари? Така, без пари. Ама бе, Горан, па ти како Тито Беличанец, се чудеше и тој. Па викам, чи професоре, зашто те зелав јаден советник? Ама значи не е без пари. Боре, без пари. Формално е без пари. Ма без пари воопшто е. Како формално кој нема начин на плаќање, нити е договорен, нити се поминати некои пари преку жиро сметка. Вие... Ама, се убаво реков ти, не се поминати пари преку жиро сметка. И не се платени, затоа не се поминати. Ама не може, некако се платени, кој ви дава вас без пари собственост на моќна компанија? Па кој се крие, кој има посредна собственост на уделот? Тој Дочо Димитров, Дочев, купецот, Малко Морген. Па има Лјупчо Георгиевски и неговата семејство. И сека ви кажам зошто има тој. Кога јас, он дознава дека го откривам ја овој документ во Бугарија и го носам тука. Знаете што станува во јавноста? Хаос. Држи пресконференција во Народна. Затоа ви имам докази, мисля, че им доставено. Јас парах малку по Google, се уште стојат некакви пресконференции, во кои што вие сте обвинувани за разни работи. Е, па јас сум, видиш, јас сум продавач на тутуни, а немам врска јас со тие тутуни, и така натаму, еве го, и објавува секој ден, телевизии, аве таа, они се на власт, они е во коалиција со Груевски. Тогаш. И, а јас му кажувам, му пишувам писмо на Груевски, кажи му да замолчи. И тоа има како доказ, затоа што тој ти е замешан и негов е имотот само тамо што го немаш името презимето. Но само да ви кажам, е зошто реагираше тогаш ВМРО Народна, не реагираше ЛДП, СДСМ, ВМРО ДПМ, например, ДПА беше тоа што се реагирал, тоа што е заинтересиран се разбира. Ајде, драга. Што си имал мувот една капата, да, не, бе, народно така. Кажа. Да не... Тој реагира и ме прави криминал и бара од Никола Груевски да ме притвори. Бара. Не, па вие ги имате тоа. Паралелно со бара и успева. Па успева, сеќа ви кажам ја не спорам. И како сега вие дојдовте во ситуација од тоа да бидете ликвидатор кој што докажува дека државна фирма е дадена во бесценетост на фирма од Бугарија која што не постои, во ситуација вие да бидете виновен. Се, да влеземе во таа суштина. Па тоа е причината зашто го повикавме. Да, како тоа вие станавте виновник сега? Вие сте човекот што истражува корупција, а вие добивате на крајот обвинение и лежите затвор. А вие сте 20-та, ви почитувам како интелектуални капацитети, ама... Мегутоа, јавноста мора да добие сликата сега. Согласен. Мене би јасно се, мегутоа, мора да добие сликата. Ама гледайте колку му брцам у неговиот джеп јас. На Лјупчо Георгиевски, а после и на Никола Груевски. Нивни се посредните, тој не е малко, бе, тоа е огромен имот. Што мислите вие? 2814 метри квадратни е... Според тогашната проценка... Оваа зграда за која што зборуваме што вие сте ја вратили на државата е над 5 милиони евра. Така според сегашните цени. Тоа е многу повисоко. Тоа е сигурно меѓу 15 и 20 милиони евра. Ова се консултира со луѓе кои се занимаваат да се занимаваат со така. Со растот на цените. Да продолжиме само понатаму за тие, значи тој притисок. И тој создава притисок. Значи тоа е причина, тоа е индиција. А доказот е тој затоа што Јордан ми го зеде имото што го имав мој. Ама тој не се води на Лјупчо, него се води на Тивамекс.
Па не се води ни на Любчо, него се води на Дочо Димитров Дочев. Ама види го подписникот на продажбата на тој имот, тамо е Стефче Коцески. А Стефче Коцески управител на Македонија Табак 2000. А Стефче Коцески сестра... Поставен од кого? Од Любчо Георгиевски. Како шеф на владата? Па да. Ама вие знаете ли колку пати во Македонија Табак 2000 доаѓала Снежана? Не е згодно сега да спомнувам пикантери и некој, ајде. Добро? Не, остане, не. И стигавте до Дочев? Дочо Димитров Дочев, да, исто пријател негов и така натаму. И они откриваат дека јас го открив тој доказ. И го откриваат затоа што сум бил кај Никол Шовзаров, кој е тоа шеф на министерот Михајло Маневски, му е шеф на кабинет. За правда. За правда. И јас му кажувам што е ова, зошто вака постапи. И второ, која даде оваа потврда дека Македонија Табак 2000 се уште понелогично? Значи, е во ликвидација, ти издаваш потврда дека не се спроведува ни ликвидациона, ни стечајна постапка. А се спроведува? Во се спроведува, Горан, а тој е председател на суд. И сега ќе ме прашаш како бе, Јордан? Па јас те прашав како бе, Горан? Е, па тоа ви е корупцијата, значи, знаете што која е таа поврзана? Затоа тие политички елити живеат во раскош, имаат натрупано големи богатства. Затоа што оди хоризонтално и вертикално по сите линии и затоа што практично нема кој што не е замеш. Да, така е. Особено се тие луѓе, така да и сегашната. И сега ќе ви покажам нешто што ќе се зачудите. Така да ова може да ве зачудува, но и гледачите. Значи, внимавајте. И сега како, јас, и само да ви соопштам, еве, ќе ви кажам една работа, и тој стои како што карши мене. Мислам, ја дојдам и тоа оставив документот. Кој Никол Чалазаров, што е претходно председател, тој ги дава. Што ја направил регистрацијата на непостоечката борска фирма. Браво, за нашите гледачи само јас да прецизираме, да не остане нешто необјаснато. Така е, и издава потврда дека врз Македонија Табак 2000 не се води ни ликвидација, ни стечај. Како бе не се води? И вака сега. А вие сте ликвидатор? Јас сум ликвидатор, дојдам пред него. И се слушате. И се тој ми вика, бе, Јордан, немој, бе, немој, ноќеска ми ја силува ќерката. Сега и мој, бе, кој ќе гледаат дома, ќе се чудат. И јас, искрен да ти бидам малку стресен од тоа, еј, си реков, аре, кај те погодив. Добро. Еве, вака ја нема да превземам, да сум сега началник на МВР, ќе те воде веднаш во притвор, јас. Но добро, заборио, јас ќе го расчистам. За после година дена, мене ми каже некој негов пријател, бе, Јорда, ти си глуп. Да, вистина сум бил глуп. Па тој имал два сина, нема воопшто ќерка. Но јас сега се прашувам каква им е креација во мозок. Боже, мили, ова е... Абе, вака, бе... Извидете што се смееме, ама ова ствар... Да, бе, ама јас сум... За да се спаси, вели ми ја силува ќерката. А тој нема ќерка, има два сина. Која не постои, луду. Јас, кој ми кажа, ајде. И вие ви паѓа жал, не одите преку него, одите преку други начини да дојдете до кадите. Знаете што секој нормален човек ќе појави емпатија тогаш. Добро. И така, тој се извлече. Но вие барате други начини. Начин. Други начин, да, си барав јас. И така, натаму, така да после тој беше сменет од шеф на кабинет на министерот Михаил. Но вие не се спасивте од прогонот на Љупчо Георгиевски. Не се спасив јас и тој почна да објавува овој дневно, тие се докази, особено ВМРО Народна, дека јас сум продал тутуни, а другиот ликвидатор беше за... Ама јас ги подпишував договорите и не е проблем тие тутуни. Прво да ви кажам, беа далеку под квалитет со извадите, беа на Македонија Табак, тие и на стоковите резерви, и тамо тие пари што ги добивавме, јас ги делев на вработените заплати, па кај има во ликвидација да давате плати месечно. И мене ми доаѓа покојник Клюсев, професор, фото кој го враќам имотот, ти, Орданчо мој, да ти кажам, века, ти што правиш ова? Овелам, професоре, па им давам плати, а како им даваш, века, ти ја подјадуваш ликвидацијалната маса, што е точно. И така натаму. И така да тамо тие пари секогаш одеа за тоа. И мене немам видено, ја немам врска. Врска немам јас со тоа, но добро. Јас му пишувам на Груевски. Да га кажи му, и тоа ви е доказ овде го имате, кажи му на Љупчо Георгиевски да не ме гони, затоа што тој е замешан, да не излегувам јас со докази. Добро. И тоа остана така како глупо немо. Јас сега имотов, што откривам дека од државата, и тоа ви е прва правна постапка во Република Македонија забележана во деловното право, во трговското право, кај што ликвидатор исклучува содружник од МТД Штип, затоа што јас како не можем да го земам, ми текнало на памет, па сега земи го имотот од Јордан, врати го нагора. Не, не. Јас морам да го исклучам од содружник овој Тивамекс, од собственик на имотот, за да можам после да го вратам.
Иначе не можем да го правно и се договараме со професорот Беличанец. Ја викам, слушайте, професоре, јас не, викам, мора со тужба. А, викам, ако мора со тужба, тогаш ни уште две години не го завршуваме процесот. Него слушај, јас ќе си одам, викам, на консултација во Врховниот суд на РМ и бев, кај еден судија да него именувам сега во пензија и беше во Републички судски совет и ми вели исто, Јордан, мора со тужба. А викам, добро, да те прашам судија. А кого да тужам? Па ти вам екс. Па како да тужам кој не постои? И ме гледа како не, па што ти покажуваме документи? Па вие имате документ дека таа фирма воопшто не постои, ти ми велат да понесете тужба. Да. Тужба против непостоечка. Да, да, да. Препостоечка правна. Да, да, да. Лице, како се вика да, тоа? Па да, не постои, еве го доказ. Јас одам во нејавно обвинителство, не правобранител, не МВР. Јас одам во Бугарија, лично и персонално, и еве го доказот кај што го земам од судот. И го доставувам и кажувам дека фирмава ова што е купец и тоа таа симулиран купец без пари, без ништо. Знаеш, знаете што? Во акциите кога се продаваат е потребен паричен промет. Во недвижноста или некои права, ако нема паричен промет, значи е потребно некоја компензација, нешто што ќе го покрие. Да, да. Лицесија. А како поминува на берза ово? И на берза не може? Не, уделите не поминува. А, во суд. А, удел, добро. И мало го заверува. На новото роди во судот, овие од судот, штит председателот, со нив судиите, пола со нив, ајде, молим те. Тука е влијанието на политиката, затоа што ќе мора прво против политичките елити да се насочи овај таа борба за корупцијата, за да не можат тие да влијаат врз против корупцијата, не за корупцијата. Да, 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 против корупцијата. Терминолошко. Добро? А значи следна работа, според тоа јас притоа кога сега доаѓам да го вратам. И јас се враќам кај професорот Тито Беличанец и вика Јордан што направи? А викам професоре, чекај да ве прашам. И како да тужам ја фирмава, како ќе ѝ биде враќена покана во Стара Загора кога не постои? Да ме вика. И а викам, слушај, ја како ликвидатор, бидејќи ги имам мислите право како управител според законот, ќе го исклучам од содружник, а овој вториот, е па вториот него внел уделот. Тој го купил Тутовски комбинат Куманово, па вие не знаете што криминал е направил. Тој Булгармакс ги има купено акциите заедно со Голдмак, да не ви кажувам, на Тутовски комбинат Куманово. А акциите ги заложува во Тутунска банка, се колку ќе ме разберете гледачите, и зема кредит. Пари ви ги пренесува во Македонија Табак 2000, а вамо запишува во судот во Штип дека го внел влогот во МТД Штип. Абе, Горан, абе, сум видел лаги, сум видел иронизирање на систем, ама доволку, и сега ќе ми кажете како, Јордан, па јас сум винал. А не, ова се вака малку да го слушате, чудно, не да го направите, видим. И при тоа никој да не ве види од институциите, па освен вие, никој па, да го не видел. Никој, па Липчо Георгиски знае, тоа е во негов систем. Па јас ќе ви кажам, са Македонска банка. Ова се случило дека тој е премиер. Па тој, не јас. Слушате, тој, како не, тие се годините факти, се тие со докази. 98-2002. Да, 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 да. Па како, слушате ме. А за колка ви пари се работи, велите купени Голдмак, тој Радович Голдмак, Куманово? А тие акции се на Тутунска банка, само малку. Тие се акции на Тутунски комбинат, која што ги има во Тутунска банка. Значи, Тутунски комбинат Куманово ги има во Тутунска банка. И тие акции, внимавајте сега, ги зема Булгармакс, слушате? Да. Булгармакс ги зема, односно акциите ги зема тој, ги купува комплетно целиот имот и тој станува содружник и тој тие акции ги вложува. Георги Тренафилов зборуваме овдека. Да, така, тој, Георги Тренафилов, тој име презиме. Тој име презиме. Не, добро, формално. Се дали е некој друг, а може би да е, ама ја не верувам според бројот што го имам, ја тој. Меѓутоа, ако е друг, тогаш нека извини, ако е друг со име, со име и презиме, и тоа иста да шема е, затоа што и тој е вклучен па по друга основа. Да не почнам за тоа. И по друго во истиот систем, во истиот лонец. А значи тој Булгармакс ги внесува и не ги внесува, значи овој содружник станува на МТД Штип со Тивамекс. А и влогот што треба да го внесе, не го внесува. За да го истражите тоа, за да го пронајдете. Знаете колку работа требаше. Но работев ден и ноќ, сам нешто од Куманово ми помогна и навистина утврдивме абе во денар се скупи. Се покажа точно. И сега, ако вие доаѓате со такви докази на оружаници, мислите како вие ќе најдете на луѓе кои што се разбрани. Не бе, брат. Оди мој пријател добар, ќе Лјупчо Георгиски, да го подсетам ако ја гледа оваа емисија. Само немој случајно да се осмели против тој човек сега што кај му текне кое. Му доаѓа човек заедно со оној Војо, талентот
генерален секретар, и Ламбе кај него во врска со Македонска банка. И јас ке ви пренесам разговор изворен, точен, снимен. И, вели вака, овој му кажува компетентниот човек за банкарско работење, дека ова банка шанса нема да обстане. И, не е твоја. И овој им се врти на Војо и Ламбе. Не ли е моја банката? Да, лидеру, ваша е. Е, па гледајте сега која, да, лидеру, ваша е. Па ако не е твоја, не е твоја. Е, а таа банка била исто на Лјупчо Митоа посредно. Па ќе видите, таму акционер Борче Сибиновски, биш пратеник, па некој друг, трет таму, не знам кој бе, сите тие акционери, кои вешташки ги пријавуваат, слушайте. Да не навлегуваме по себе таше. Криминал тежок 40 милиони. Милиони, да, да. Да не навлегуваме от тој дел. И, овај, така да јас овој имот носам одлука сам, му викам на професоров. Професоре, вие во законов сте напишали ово. Јас не го напишав. Да, бе, Јорлан, вика. Точно. И јас викам, че донесам. И слушај ми, вика. Ти, вика, можеш на моите постдипломци, ова може да го прашате, сега се фалам пред јавността, дека тоа ми е комплимент од професорот Беличанец, може да им предаваш право. И јас те молам, додека ја немам отидната во пензија, се запишеш ти на право. И ја навистина се запишав. И се го завршив и се ги комплетирав знајањето. И од тамо ми е уште некоја дополнение. Јас носам одлука и го враќам имотот од МТ, морам да го вратам во Македонија Табак 2000, а овде ме чека и другиот ликвидатор, престанек на акционерите, и од тука треба да го вратиме на државата. Јас го враќам на државата. И ја носам владава на Никола Груевски, кај што е Лјупчо Георгиевски, кај што овие бруки што ми ги прави се актуелни во мат ситуација. И му ги продавам акциите. Сека ви кажам, му ги продавам акциите на Никола Груевски. Ке ви кажам, зошто на Никола Груевски велам. Сека ви кажам зошто. Се извинувам само. Акциите се на Никола Груевски или не му ги продавате? Не. А, така, значи, непрецизно во реците. Знаете што, собственик во тој период, не во тој, е Тивамекс. Тивамекс не ви постои. Фактички не постои. Тој запишан во суд. Ама на 14.2.2002, ова, не ме, не го отварајте ова, ти ќе влеземе во широка после работа за елаборација. Не, и немаме многу време. Не, не, кратко, да ви кажам, на 14.2.2002, а тога сме 2006, 7, не 2006, декември, се продадени уделов, значи целиот на Македонија Табак АД, што го внесува во Македонија Табак 2000, Наталја Бикова Гевгелија, или тоа е Југо Тутон Гевгелија. Кој ги продава? Вие ги продавате? Не, јас, стечениот управник Ацо Петров, во 2002. Во кој што и се и акцииве предметни. Сега внимавајте. Париве што Талја Бикова или Јубо Тутун, ева, ќе збуни. Знаам, морам да го кажам. Париве што треба да ги плати тогаш Талја Бикова, иако вредност има огромна уделот, 22 милиона, знаете од кого ги позаимува? Од Македонија? Евра. Денари. Евра. Абе, чекай, ги позаимува од Македонија Табак 2000. Но за законот за трговски друштва нема. Нема пречка за тоа? Немаше тогаш. И тоа ги позаимува како за тутун. Така, така. Ги позаимува од фирмата и подоцна... Станува газда на фирмата. Баш така. Баш така. Таа е логиката ти. Добро, добро се движиш. Да, бе, да, бе. Смеј се. Не смеем ова. Земам од вас пари и после тоа ви станувам газда. Па да. Со моите пари, да. И сега кој се крие таму, тоа се знае. И сега, значи, уште тогаш е смената собствеността и на тие предметни 960 акции. Арно, ама, Талја Бикова сега, Југо Тутун Гевгелија, за да стане ова Тивамекс, го продава целиот удел, исто без пари, не, за 22 милиони евра, ама нема плаќање сега. Денари. Денари. Не евра. Не, не, да, денари, така. На Тивамекс, бугарска фирма. На непостоечката компанија. На непостоечката. И тоа ти е све заверено кај нотар и запишано во суд со решение број 1136 од 2002 година. Срамота, ама така е. Јас ви кажувам, тоа е тоа. Можете го зборувате вие вака како научно фантастичен филм вака делува, иако познавајќи ги состојбите во Македонија последниве 30 на години, јас не се сомневам дека сте апсолутно прав. По однос на оваа работа, Тито Беличанец го зеде на крајот целиот предмет и го даде на некој да брани докторски труд. Не знам. А и не знам кој е тој, после мене притворија така да... Добро, и ви влегувате во... После се во влегувате... Јас го враќам... Е, сега, им пројавува интерес владава за имотов. И доаѓа покојни Клиусев, академик, на состанок со мене, да провери дали на вистина ова што го кажувам ја точно.
Не ми верува. Тој тогаш не е во владата. Не, не, он е стратегиски. Не, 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 он е стратегиски, не, не, советник за стратегиски прашања на Груевски. Иначе факултетот во Прилеп, да не ви кажувам пикантерии, и кој при мојата средба со него во суд после сето ова и така натаму, да не ви зборувам за таа работа. Ја што факултетот во Прилеп, не разбирам зашто зборувате за Клјусев. Па да. Кој предаваше во Скопје на економскиот факултет. Да. А зашто Груевски не го заврши економскиот факултет во Скопје? А зборувате за Груевски дека завршил во Прилеп. Аха. Абе не, не ме чепкај таму. Така да ќе видиш, ќе се чудиш некој работи, ќе се чудиш дали е тоа можно, што да преше. На пример, како е, јас сега си го поставам прашањето, кое тоа е морал и етика на премиер, бе? Ти браниш магистерски труд пред телевизиски екрани со камери. Е кај се другите тие што магистрираат, Јордан, Горан, Драган? Зашто за нас нема, ама за него? И да не случајно падне. И тие професори на економски факултет дојте. И доаѓаат на ручок да ви праша нешто. Абе, не ви беше страм? Абе, што да правиме? Како дозволувате тоа пред камера? Добро, се тоа е друга тема, не бегаме од главна тема. Не, се е корупција и тоа е корупција, но само да ви кажам се следна работа. Значи тој имот, јас пишувам писма до владата на РМ дека сум открил имот, дека треба да го вратам и го враќам на владата. И владата со решение, комисијата за приватизација, Вера, како беше Михаил? Кажи Василине. Не, таа беше на агенцијата. Да. Не, Вера, министеркава што беше на Горан. На НСДП? Е. Вера, абе добро, јас сум заборил се и година на производство. Тоа време од НСДП беше, да, така, да. За економија нешто. Да, беше. Да, за економија она беше председател на таа комисија и таа комисија го зема имотот. Носи решение со што го зема врз основа на мојата одлука. Јас доставувам барање до катастарот. Катастарот го пишува на РМ и доставува Ивица Боцеск, не Ивица, како беше, Гиевски. Не, овој од аеродром Коневски. Коневски, така. И тој дојде кај мене. И рече, молим те се, заслужи. Тој е на територија на аеродром, така? Да, и тој дојде. Не, беше директор на јавното предпријатие за стопанисување со стамбен деловен простор од проста причина што. Значи, вие завршувате овде дека работите и го враќате имотот на државата. Јас се плашам дека нема да стигнеме со време. Ајде, кратко време, е. Да. И се што се случува така за притворот и затворот. Вие, да. Значи, во овој момент вие сте успешниот ликвидатор, да. Кој што ја го вратил имотот на државата. И според законот треба да добие некаде околу 250.000 евра награда. За таа, само за таа работа. Само за таа, затоа што така во законот стои дека законот со правилник е определено. Награда дека треба да. Некој ќе рече, многу вие, ама добро. Не, ја не би ги ни барал ако не ми беше овие санкции што беа против мене. Сега им кажувам на оваа влада. Абе, ја не би било. Абе, не ова се играте со мене сега. Ама, ние, нас ни е страв, знаеш, до двајца генерални секретари завршија кај што завршија. Сакаш на суд? Да. Ако има судско, не има проблем. Само кај да добиеме со казна на камата. Не има проблем. И сега? И ви од херојот што вративте тогаш 5 милиони евра зграда, сега 15, најмалку. И сега ја користи владата. За жал не ја користи. Таа зграда треба да ја добие АНБ. Не, Горан, чека се. Ај се, прашај го мајсторот. Извини, вака се шо викам. Не. Ајде. Тој дел, овој, се извинувам. Може? Овој. Добро. Може? Да усликате. Овој. Овој. Еве кој. Ај малку подолу сликајте сега. Видите кој ја користи. Добро. Е, гледаш кој ја користи? А за финансиска поддршка, добро, на земјоделство и рурен разум. Добро. Да. Значи, ова е уште 2006 година. 2007. А овој кој блок е ово? Затоа што... Це. А це? Овој не приватизираниот. Аха. Добро. А сега, зошто е другата цела, сега ќе ви кажам. А тоа што во дел од овие простори треба да ви е смесена агенцијата за национална безбедност. Требаше. Требаше. И од 2019 има владино решение. Има и повлечено. Не, повлечено, јас ќе ви кажам. Затоа што ја из земјиштето го враќам на РМ. Како го изгуби овие, тоа јас сега го проучам, најверојатно, и не ме интересира кој стои. Така да го користи. Значи, ден-денес и се ја користи. Се да ви кажам. Знам дека простори на АНБ не има каде да оди. Требаше не да оди, меѓутоа некому не знам што се случи, тоа е нивна работа. Јас бев се уште. Не, толку важно. Јас бев со етикетата на осудено лице. Како дојдовте да побрзаме? Како дојдовте до вие да бидете осудено лице од херојот што вратил 5 милиони евра да биде осудено лице? Знаете што, во заканите на Лјупчо Георгиевски и на ВМРО Народна и на незиниот адвокат ќе видите дека се они се закануваат со затвор. Значи, дека ќе те затвориме, дека не смеш да ги продадеш акциите, не смеш да не исклучуваш, не смеш да го вратиш имотот на државата и така натаму. Значи, тоа е факт. Тука не го пишува вијас, они го пишуваат тоа.
Јас не се осврнував на тоа, не мислев дека... И сега знаете што, во тој период, значи, месецот 2006 декември, постојат 962 акции, кои сега се во портфолиот, во активата, во имотот на МТДО Штип, и тие се на табак осигурување, кашто сум бил помошник директор, и тие акции јас ги гледам, и сега тие вредат на пазарот и викам, ако ви продадам 6000 евра и ќе ги дам за вработени и заплати. Тоа број еден. Број два, имам рок по правилник, значи пропишан, кога имате акции во ликвидација, тоа е со правилник, значи во рок од 6 месеци вие треба да излезете на берза. Мора да ги продадете. Мораш да ги продадеш. Да се обидете да ги продадете, нели? Може да не. Не, ќе го намалиш цената, ќе паѓаш и така натаму, значи тоа ти вика дека мора во рок од 6 месеци. Сега мора е најверојатно во рок. Во рокот, сега дали што велите вие. И добро, јас излегувам, не 6, пред 6, 5 месеци има. На берза ги продавам по цена од 540 евра. Арно ама, овие што се акционери на табак осигурување, тоа е Загород Стумбовски, Блаже Србиновски и тој брокер, еден кој што... и така на тоа. Јас не знам што се случува, бидејќи јас бев под притисок, овој јавен притисок на ВМРО Народна за демек сум криминалец, страшен притисок, секојдневен телевизиски имаш и така натаму. И сега, знаете колку концентрирано... Второ, судот во Штип, веќе се веќе на власт, мене ме викаат судиката Лилија Янкова и Јортан, побрзај, ќе ти донесам време на мерка да те запрем во работа. Зошто? Бара Лјучо Георгиевски. Ама бе судик. Да. Добро, да побрзам, викам му рети, ај молим те, дај ми 15 дена, имаш. И ми го одложи. И ја во тие 15 дена излегов на акциите на берза, не знаејќи дека ова што се... А внимајте, морам да ви кажам, се не сакам да го спомнам името, тогаш ми се закол на еден од тие кои што сакал да ги купи. А во меѓувреме, значи пазите сега, во меѓувреме, словенечката фирма Саваре, која што е сега собственик, влегува во табак осигурување да го купи табак осигурување со портфолио кое што јас сум го направил. Но ви гарантирам ова. Гарант. Значи, бизнисот со Евана, со сите, јас сум тој. Каква вест на таков, тај не имаше врска од ниво од осигурување. Во јас го работев комплетно. Да не ви кажувам пикантери, се смеја. Тоа е друг предмет, ќе ги избуниме, само малко. Не, само... Како вие дојдовте во затвор? Ама само кратко. Значи, при продажба на акциите, јас ги продавам акциите за 540 евра по акција. Овие, значи, пред да ги продавам јас, пред да ги продадам, јас само ви кажувам, дека имаат склучено договор со Саваре една акција да чини 2200 евра. Значи, разликата е 1700 евра скоро, по акција. Тоа не е мала работа. Вкупно 1.500.000 евра. Така. Јас, значи, не знам за овој договор, а овие знаат од мене, затоа што јас им пуштам писмо, дека сакам да ги продадам акциите на табак осигурување на берза, и дека морам по законот да ги понудам прво на друштвото во кое што се, и потоа тие, ако се откажат, одам на берза. Значи, тоа ми е. И онот таму ме информираат, они со повратно писмо, во кое што викаат, не сме ние заинтересирани. И јас во самото писмо среќна околно, што сум напишал една решеница, во кое што да не има измена во ценава. Ја тоа сосема случајно сум го направил, не. И они ми враќаат мене одговор дека нема никакви промени во цената, дека треба да излезем на берза. А во меѓувреме, не можев тогаш перцепцијата, не бев способен за толку фронтови. Искрен да ви бидам. Прво ме нападна Лјупчо Георгиевски, ВМРО Народна со сите вестници. Второ, Комерцијална банка, затоа што му зедов на Хари Костов овој дел што сакаш тој да го земе, со кривична пријава па изгуби. Ајде, да не вишира. Да не виширам, и кратко. Вие ја сега, слушай, за 540? Не, јас за 540 и ми доаѓаат едно сабајле, апсење, спектакуларно, директно у притвор и гледаме обвинението. Тоа е обвинител Бодан Лазарски, кај што тврди дека јас сум имал внатрешна информација, сум знаел, сум имал предходен договор и така натаму. Без да ме повика воопшто мене. Никој не ме повикал да ме праша. И во ред, добро, потоа тоа доаѓа он во притвор кај мене и јас му викам, ти е огромна грешка што правиш ве ти. Ти свесен ли си што си направил? Прво, акциите не се не држават. Они тврдат дека себе. Како се?
ајде во централен депозитар, ако не ми веруваш, мене еве ти го централниот депозитар и тој ти вика, не се на рама, на Булгармакс и на Тивамекс. Второ, вештачењето имаш, кај што ти тврди и тоа и тоа. И доаѓа една веќе решение во кое што ја морам да одам во домашен притвор. Е, аз, Горан мој и Драган, не излегувам од притвор. Вистина ви кажувам ова. Зошто вечерта не излегувам? Ми е страм бе како ќе се вратам. Од притворот во Шуторизар, во Скопје. Шутка, да. И ја како ќе се вратам дома, ми е страм. Не идам. И утре ден, ако сакате само ова да го раскажам, на интроманштина малку ме фатија и кој ме донесува до вратата, ме фатија под раката еден главен, и си правам мовец со мене. Ја па мислам, истина, се шетам и си правам мовец, отвори вратата, да гледам Синди. Понатаму ја гледам колата моја Мазда паркирана. Ја по Владко, фуп, вратите позади ми се затворија. Ќе одиш долу. Да, бе. Исто така првиот што не сакав да се замине од притвор, исто така. Да. А не, кај ќе идеш? Абе, срамота. Па кој ме однесува у затвор? О, месец, два, беше Великден. Ова затвор кога... Кога веќе се осудени. Правосилно осудени. Слушайте, правосилно осудени кога... А, само ова да ви кажам. Бодан Лазаревски. До тогаш обвинител, кој што иначе, еве јас ќе ви кажам, екзактни податоци, тука нема лажење. 13 години студира правен факултет, најверојатно многу го сакале професорите за им бил и затоа го задржале. И Бога ми има добар просек, класична 6.00, нити 6 барем кома 1 да беше. И нема на толку. Катасијане би имала повеќе од него 6.28. Па добро било, значи, па затоа и таму. И слушате, и ово исто, и јас му објаснувам и он мене во неговата канцеларија, еве сега и него го повикувам. И судијата Јани Нича и таа Сајкова се што конкурира за Врховен суд, али нечеш прочи, јас сум тука. Сега нема да, се мене кај мерзо непријател, јас кај кажам како несовесно и нестручно. И затоа го и повикувам сите оние луѓе кои сметаат дека се неправедно судени да бидат упорни и правдата умира, Горане, тогаш Драгане кога нема да ја бараш. Да знаеш. И сега на самото судење тој мене ме вика и мене ме признава. Имаше доблест. Јас му верував. Јордан, извини, ти си ми колатерална штета. Грешка ми е, еве, ке ви кажам сега термин, ај ке речам, ја ме зафрк на джандарот, а тој джандар, о, мори мајко, да не ви кажувам, тој джандар виша социјална, завршено па шеф од негова организациона школа у Врања, завршил па тоа им бил капацитетот, ќе мерат. И така натаму, но добро, и се испаѓа се дека немам предходен договор, дека немам внатрешна информација, дека на не сум знаел. Се потврдува тоа работа. Да, и они тврдат овие преваранти. Ама тие по законот, Горан, Драган, биле должни мене, јас кој добиле моето да ме информираат е Јордан. Не имаме ваков договор. Прашање е дали, а сега во законот за супервизија на осигуримето кој јас сум го пишувал првиот. Па кога отидов во Америка, кој се вратив, еден покоен што беше директор на осигурување, го направи касапана, го направи лама, остана тој член. Тоа е друга тема. Чекате, да се вратиме, само вие кратко. Сакате многу работи да кажете. Да, само кратко. Само кратко. Значи, кога тоа се прави, и тоа значи по задолжение ти осигурителната компанија или банкарската компанија да предходно добие согласност од државата, и тоа ви е законот за облигациони односи, исто тоа го предвидува со член 27, и за да може да има над 51% влог во банка или во осигурителна компанија. И ако не ви даде согласност, тоа ви е джаве. Значи, на тој начин, овој договор, предходно склучен меѓу преваранти и апаши, и преваранти ги викам затоа што мене треба да ми информираат. Ти биле должни по закон да ми кажат, е, Јордан, МТ е акционер, ти имаш 962 акции, односно МТ има тука, и дека ние имаме договор, влези и ти во овој договор, и јас ќе имав многу повеќе пари, и ќе им исплатив на вородените сите работи. Ја и свака им исплатив. Ја немам ни еден денар стекнато противправна имотна, и тамо се констатира во мојата пресуда. Да, во пресудата нема, не, па не, нема никакво навод дека вие сте добиле нешто лично, да, што е многу важен момент. Слушайте, и, и тој мене ми признава, вика, ти си ми колатерална штета, мене ме зафркна джандарот, знаеш кој е замешен. Во случајот, ја викам, кој е Бојан? А се сеќавам во неговата канцеларија тамо, беше татко му на слика горе над него, татко му бијеќе го знам, а со пријател што е родни на фамилијата на мојата сопруга. Но јас и молчам. Вика, Мјалков и Груевски, знаеш како е. Ама јас ќе гледам до крај. Ја навистина мислев дека до крај. Не. Ова се случува која година? 2009. И 2009 година, он, јас го молам судот, вика, и слушај, и сега, он, како да ви кажам, во доказната постапка, сите докази што се изведува, значи, материјални докази, тие укажува, не укажува, не го потврдија, дека Јордан Рисовски немал договор. Испаѓа. И го нема. Дека немал внатрешна информација. Испаѓа. Го нема.
Е, вика, меѓутоа тој види вака што пишува. Пишува во конструкцијата на... Не може да го читаме. Се публикува на 407.04 пресуда во самиот диспозитив. Значи, на обвинението и судот е должен да го препише ако го прифати. Значи, да го преслика. И тој го препише, дека врснува на 407 пресуда... Со што е 407 пресуда? Само малко. 407.04.05 е пресуда со која што се поништува овој упис на МТД Штип, јас што сум го барал, за да го поништам овој упис, да го исклучам овој од содружник. Тиваме, тоа е тоа. Кога Македонија Табак 2000, значи до тамо сум одел, креацијата одела, и сега се враќаме назад, тој се повикува на 407 и го заснова целијата моја грешка. Значи, мојот криминал на 407. И му прави во повторено, и јас сум осуден на 4 години затвор. Сизионал сам, пошто имаме само што многу малку. Добро, кратко. Осуден се на 4 години затвор, одлежувате 2 години и 3 месеци. Со се притворот вкупно 33 месеци. 33 месеци. За кој што барам штет. Правосилно сте осуден, одите во Идризово ги тамо со Љубе со Љубе Бошковски, нели ги сменувате преса кои се другите луѓе, не е важно. Излегувате од затвор и почнувате нова битка, да докажете дека не сте виновен. Е, сега ќе ме молам само ова бидите, веќе отидовме сати 15-20 минути, ако може да забрзаме малко. Дали може во 3 минути? Тешко е ова сага од 20 години да се раскаже во час и половина, но убедете се на крај да ја види на кратко. Само кратко, вака, тоа е единствена постапка во јавно обвинителскиот и правосудниот систем на Македонија, кај што е повторена постапка со нови докази. Со нови докази, затоа што во доказната претходна постапка, веќе гледа судија Јани Нича, веќе тоа првач имаат проблем со мене, не физички, не интелектуален. Па јас објавувам книга, наскоро кај што ова во номографија ќе ви избрлезе се. И нема ништо да излезе, ништо, се со документ. Во повторената постапка, а само уште нешто да видите сега за јавниот обвинител Љупчо Јовески. Тој кога јас барам од него БЗЗ, барање на заштита законитост, значи, тој мене ме одбио, вика, нема основа. Е, добро. Тој е шефот на се уште актуелниот чеф. Се уште актуелниот суд, да му кажам една работа сега, иако му ветив дека, еве, на тоа што сум му ветил, јас имам карактер и интегритет и се држам. И нема проблем. Нема, тоа ја што имам и што знам, немаш гајли. А меѓутоа за ово морате плесна. Затоа што ти, како јавен обвинител, мене ме имаш одбиено по основна БЗЗ. А тоа е барање на заштита законитост. Ако ја барам повторување на постапката, со нови докази. Кога одам кај него? Како? Ја знам. Не е незаконито. Тој вели, а ова мора да се повтори, ова не оди така. И дури таа пресуда 407, само што ова за гледачите, за правната јавност, таа ви укината од Врховниот суд, бе, не смееш да употребиш во изрека на пресуда нешто што е укинато, не постои. И вие, што правник беше, бе, што судија беше, бе, што човек беше, а ти како обвинител бегаш. Наместо да кажеш, машки, чекај бе, овој Јордан. Разбираш? Не е тоа. И добро. И јавното обвинителство, за моје чудење, најде на Вилма Рустовска и ова, не знам како беше, албанка на Енджелуше Кадрио. Се јавија, има основ, ние повторуваме. И се приклучуваат они кон повторувањето на постапката. И на судењето бараат да се изврши супер вештачење. На наводите. Дали се акциите на Македонија? Дали во пресудава за врз која е Јордан осуден? Во изреката, тоа ви е пресуда, тоа образложението, значи тамо е. Дали постојат акции или постои имот што го вратил на тие две основи и ништо. И се побуни тој мојот адвокат, затоа што имало три, а имаше претходно три вештачење на вистина. Во пресудава, замислете, тоа ви е во правото, кривичарите, треба да го земат како пример и они го бараат, најверојатно ќе им го доставам се и со книгата. Знаете што, тамо, значи, изведените докази, кои упатуваат на факти. И тие факти ќе ве упатат кон вистината. Не ги зедува во предвид. Туку, во првото судење. Во првото и во судење. Туку ги засноваа пресудата врз индиции. Знаете што, Горан? Индицијата е предпоставка, Драган. Индицијата, од индиција треба да тргнете кон доказ. Добро, овде, доказот овде се треба за политичко влијање. Не, чекайте, чекайте, доказ, не. Чекайте, не се теоретски, само нешто. Чекайте, само краток да видам. Се извинувам вака што се извинувам. Видите што е, да ви кажам една работа, ме боли душата. Ја ви, како можеш да бидеш суди и плус ти викам, немај. Слушай, ти доказиве да ги замениш со предпоставки. И така ти е пресудава. Е, па тоа ти е исто како да тврдиш дека Вардар извира од Егеско море. Дали некој одговараше од обвинителите, од судиите за ова неправда? Само момент.
Znači, da li se kako da tvrdite isto da Vardar izvira od Egejskog more, a se vleva u Vrutok? Ristovski, Sega maka, da li ne neko Sega, odgovaraš? Evo zašto. Jani Niča, kako sudija za kovo što mu podgotvif, otide u penzija. I Sega vika, ja, znaš, ne, ne. Ovoj Bodan Lazarevski, se nema, inače to je Bajeg ima Belja napraveno, makar da imaš je dobro da priznaje. I ova Sajkova Sega, podnesena je protiv neja, da odgovara. I da vidim. Što se sledni čekori na kraju? Mojte sledni čekori se sledna rabota. Da pomognam koliko što možem i da ohrabram mnogo luđe, da ne ostanat kako pojedinci pasivni u borbata za pravda. Pravdata, povtoruvam, vi umira, toga škova nema da je varate. Ili, jaz da vi kažem ošte nešto, pravdata je kako voda, ne ono što... A, čekajte, za akcijite samo promašim me nešto za Nikola Grujevski. Sega mi dojde. Može li za tije 962 akcije ličen interes, jaz ne sam znajal, pokažal i Nikola Grujevski. Za da on ga kupi zato što dogovor od za prodažba na akcijive je kaj nego. I to je znaje da ka jedna akcija će košta 2200 evra, a sega se... A zašto kaj nego da je... E pa vo vladata mora da go dostavite toj dogovor što je prethodno potpišan. Za da vi dade ona soglasnost kako država da vi je bidete sobstvenik na osiguritvom kompanju. To je po zakonu. I on znaje. I on što pravi? I on sega mene me menuva od likvidator, samo malo da vi pokažem i tijel. Odluka na vlada? So zaključak na vlada. I namesto mene, a samo da, samo, promašiv me svega, žao mi je. Budi me dlava kod vrena. Ne, kratko, samo da vi kažem, ne, samo, za nego imam isto takav dokaz za klasičan kriminal. I nema mrdanje. Iako za nego imam polagano ispiti u Prilep. Ja lično sam bio Nikola Grujevski, po baranje na Kljusev. I ne mi bilo žao, ama svega mi je mnogo žao. Zato što toj čovjek, 962 akcije sakla da gi zeme, da li on za nego ili za nešto, međutim to je pokazao interes. Zašto me menuva koga ja smo vraćam imot na državata? Nemo. Z koja je pričinava da me smeni? Što? Ne uspe uvred. Tako, Arno, ama ja doznavam. I to je mene me zamenuva su nekoj Tomo Tomovski. Ne su nekoj, nego znam ko je. To je moj ličan prijatelj i drugar. Tomo Tomovski da bude likvidator. I koga ja se izlegovam na berza i gi prodavam akcijite, to je gospodin Tomo Tomovski si podnesao ostavka. Čekaj, Goran, Dragan, zašto podnesao vaš ostavka? Drugo, da ne legujeme se... Čekajte. Nikola Grujevski, slušajte me. Samo malo. Ja si imam i dokaze za njega. I ja i neo go povikavam. Saka tuka da mu dojdam. I ja go baram i neo kako je Ljupčak Grujevski. Saka vo Budimpešta da mu odam. A će mu odam. Ja se ovdje sam go našao njegovo vo sud. I možda go prašate što su mu rekli i što su mu kažel. Pa koga na kraju od toj razgovor, toj bideći sudjen... Ne možemo da go prašamo, ne komuniciramo. Ne sve kad vi kažem ja. Rizovski, ovo je već tema za uštedna emisija i mislim da će moramo da go povtorimo ovo. Ovo je toliko mnogo... Čekaj za Grujevski. Ne, ostava me tenki za nego. Nego, slušajte da vi kažem jedna rava. Za nego imam i drugi dokazi za negovi od kriminala. I nemoj da se igrame, igrački. Nemoj negovite sukcesori koji go nosat toj predznak, da rečem. I ja go prihvaćam, ja go počitavam vamarom, nema problema, bez može bi neko delo od istorijata za koje što ja imam učeno po inakvi dokaze. A to se Todor Aleksandar i Lančem. Tamo imam drugi. Da ne iširimo kratko. To je, ja stvrdam, i ja go povikujem nego. To je klasičan, ama klasičan kriminalec. Ja se borim protiv kriminala i korupcijata, spektakularno ja sam. A ja so GDP-to, vo koje što pravam gratežništvo, čekajte poleka korupcijata tuka i za Behtelenka. Samo da vi kažem ova. Znajete što veštački imate vije preko korupcijata i veštačko pumpanje na GDP-to, na bruto, kako? Evo će vi kažem, so tu je gradežni aktivnosti koje što mu je za 2014. pogledajte od 80 na 400 milioni. Znači se zgolemija цените во градежништвото и тогаш ви покажува ефектот во економски во тие параметри индикатори дека фирмите се влеговме сега во економија, влеговме во градежништво. Ама чекај да тега и Бехтелиенка и Бехтелиенка ти е тука. Затоа што ама ние збориме за Бехтелиенка софистицирана софистицирана месеци зборуваме секој втор ден. Само малку, уште ова ве мола. Само ве мола. Значи сакам да ви кажам дека во споредба со новиот политички врв на, наречен, опозицијската партија,
Мене лично мој впечаток не го познава на председателот, меѓутоа овој е вистински доктор на науки и овој е многу логичен човек. Да, логичен. Систематски зборувате сега. Па добро, сега не мора ја да го кажам тоа на тоа моето мислење. Лидер на опозиција. Имате надеж дека тој може да ги реши работите? Во споредба со овој ангел Мицкоски, јас да ви кажам, кој ќе направите проверки и вие не го знаете, ја што имам за Никола Груевски, прамо тако ви кажам. И тој, знаеш, и да не кажам, но сакам да ви речам и сега и овде, во новата власт, ја би еден апел само би упатал. Ајде нека... Чекате, може да ги победи сега само. Немаме многу време. Лицуски, немаме многу време. Благодариме за ова... Повеќе од јас е неапелно. Невозможно е да за еден час и половина веќе дојде да ги објасниме сите работи. Ветувате прегледачите, ке направиме што една емисија со доказ... Да сме живи и здрави, со Господ напред. Ветуваме, ке најдеме термин, ке направиме сигурно. Само сме живи и здрави. Благодариме што бевте вечер во овде. Јас уште еднаш ви благодарам и вас и горд сум на тоа што сум бил затвор, што сум, меѓутоа сум вратил имот на државата и знам дека и господинот Горан, и господинот Драган, и вашите деца се барем нула, уште 20 нули потоа, 1 промил, се собственици на тој имот. Јас за тоа бев во затвор. Не сум бил јас затоа што навистина сум направил. Јас... И треба да се гордеете. И ви благодариме за битката што ја водите и што ја изволјувавте да се покаже дека има кон вас неправда направена. Да. Јордан Ристовски, благодариме за гостувањето. Гледате, почитувани играчи, јас можев да ви зборувам и за иницијативата за смена на градоначалничката авторска од една политичка партија или за новите камери кои што ќе се користат за документирање сообраќајни прекршоци. Сето тоа е интересно, меѓутоа во споредба со ова што го зборуваше господинот Ристовски, ми се чини дека губи секаква смисла. Корупцијата преку овој практичен пример покажува што всушност ни се случува. Ако сакате да бидете слепи и да не гледате при очи, тоа е ваш избор. А ако сакате да прогледате, еве, ова беше една шанса. Утре во 15 часот репризата здание на оваа емисија, а јас Егор Мамирович ќе ви се јавиме повторно во понеделник во 22 часот и 30 минути. До тогаш пријатно.